130 садници од липа и 11 садници од врба. Јавното комунално претпријатие Дервен заседи на неколку локации во градот. Засадените дрвја се донација од бизнис заедницата во Велес за почиста и позелена животна средина. Од Дервен велат дека липите и врбите се најпогодни дрвја за садење во овој дел од годината. Липата расте бргу, а популарна е за садење во паркови и дрвореди поради дебелата сенка, што се должи на густината на листовите. Садниците од врба се обезбедени од ЈКП Дервен. Со оглед на досегашните искуства и фактот дека младите засадени дрвца, цвеќе и трева често стануваат жртви на несовесни граѓани, за заштита на младите садници поставуваме заштитни метални обрачи. Ја користам оваа прилика да апелирам до граѓаните да не го уништуваат засаденото и да не поддржат во напорите да го направиме градот поубаво место за живеење. Во планот за работа на единицата Паркови и зеленила на јавното комунално претпријатие Дервен, предвидено е целосно уредување на паркот кај Основното училиште Васил Главинов, кој започна со изградба пред околу два месеци. Покрај уредувањето на паркот, од јавното комунално претпријатие известуваат дека на повеќе локации ќе се изврши раззеленување и разубавување на градот. ЈКП Дервен работи согласно планот за работа што е усвоен од страна на Управниот одбор на претпријатието и Советот на општина Велес. И во склоп на овој план на работа, проектирани се работни активности за работната единица Паркови и зеленило, локации каде што ќе се заседуваат новите садници, цвеќе и трева. Секоја година се обидуваме да го прошириме зеленото подрачје на град Велес, па така и оваа година ќе го направиме тоа. Комуналното претпријатие засади 32 липи и 11 врби во близина на Средното училиште Коле Неделковски. На улицата Благој Ѓоре во населбата Тунел засадени се 39 садници на липа, а во населбата Речени се засадени 30 садници на липа. Останатите садници, јавното комунално претпријатие Дервен ќе ги засади во градскиот парк.